Второ, мед. Вели Аллах во Куран, јахруџу мин бутуниха шарабун мухталифун елвану. И од стомакот на пчелата излегува пијалак. Пијалак. И мед, ако читаш ти во наука, мед не се јаде. И во хадиси на пејгамбер, и во Куран, никаде не пишува јаде мед. Току секаде сери пиев мед. И во Куран го нарекува шараб. Шараб значи пијалак. Не храна. Пијалак. Фихи шифаули нас, и во него има лек. Вели Аллах, за медот. Кажува да шејх, човек, му востановили рак. Отишол на пазар, купил мед. Тегла мед. И го земал медот и го ставил дома на маса. Ставил медот на маса. И рекол, о Аллах, види, ова е многу важно. О Аллах, ја знам дека овој мед ниту користи, ниту штети без изин твој. Овој мед нема да користи, ниту да штети без дозвол од Аллах. О Аллах, ти си рекол во твојата книга дека овој мед е лек. Ја сум убеден и верувам дека е лек. О Аллах, те молам со твоите возвишени имиња и совршени својства. О Аллах, направи го овој мед да биде лек за моја болест. После месец дена, кога отишол на лекар, Аллах му ги избришал, му ги исчистил тие канцерогени клетки. Аллаху акбар.